токму така, не така како што кажува, најавата распродажба на државно земјоделско земјиште по багателна цена од 12 до 61 денар, вкупно 50.000 хектари на ниво на Македонија. Меѓутоа, овој предлог закон најде на остри критики од прогресивната јавност, која што остро критикува дека овој закон нема да биде во полза на земјоделците, току ќе биде на олигарсите, односно на оние со крупен капитал. Во ова линковско вклучување го имаме и министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, господине Ходжа, добро дојдовте во вестите на телевизија 24. Она што предпоставувам дека изминативе неколку недели го гледате во јавноста критиките кои што се насочени директно кон министерството, се на некој начин и добро дојдени кај вас, предпоставувам. Заврши на ЕНЕР целата таа постапка. Буре од реакции имаше внатре во самите коментари, предпоставувам дека ги прочитавте. Од друга страна, денес имавме гостин во нашето студио 10. Тоа беше представникот на Граѓанскиот фронт, кој што дециден беше дека ова законско решение треба да се предвиди, бидејќи да се повлече, бидејќи истото нема да биде во полза на помалите земјоделци кои што треба да преживуваат. Меѓутоа, со овој закон давате можност многу повеќе, но не со крупен капитал. Како гледате на сите овие реакции? Апсолутно, значи, има многу невистини, но нормално дека вакви теми што се навистина многу битни за државата и за развојот на економијата, е многу важно да бидат инклузивни и транспарентни. Јас ќе морам да ве коригирам од стартот, која се спомнува распродажба, мислам дека не е адекватен термин, бидејќи не, сепак, значи, јас почитувам туѓо мислење, но верувам дека и тие што кажува, значи термо дека ќе се продава земјоделско земјиште за цели што ќе бидат развојно, односно ќе има најмногу развојна компонента во делот на економијата, е многу важен фактор и нормално дека јас многу внимателно ги следам реакциите од јавноста и се што е аргументирано, значи како што сум кажал на неколку настапи го кажувам и тука, ќе биде во крајното решение, законското решение ќе ги проследиме и нормално ќе ги имплементираме тоа што има аргументирање. Е сега кога зборуваме значи за тоа што вие го кажавте багателни цени, значи реално кога ќе го иземите површините и обработливото земјиште и тоа што е под концесија, не би се сложил, а би било добро и вие да ги побарате земјоделците, не тие компаниите. Имате реакција од земјоделци? Реално, но тоа што се представува во јавност, јас можам да ви кажувам дека од денот кога ние сме го објавиле во ЕНЕР законот, односно предлог законот, има илјадници земјоделци што имат површини хектар, 2, 3, 5, 20 хектари, што навистина сака да го купуваат. И некој од нив, значи, кога ќе ги споредите 20 хектари, што се, значи, по површина и на цената што ќе додадете се огромни пари, не се спремни да ги купуваат, значи, сите, бидејќи не станува збор тука за 10 метри квадрати, 1000 метри квадрати. И заради тоа, значи, процентот, цените, како што се поставени, значи се земени од најдобрите пракси во Европска Унија и во нашето соседство. Нормално е дека ваква осетлива тема ќе има реакции и нормално е тоа дека до сега јавноста не е научена на ваков транспарентен начин и инклузивен. Значи има неколку невистини што се појавуваат во јавноста. Кажува дека ево заврши фазата на јавна расправа во ЕНЕР и веќе тука се затвора можноста, не може да се делува ни амандмански ни во предлог закона. Не е точно, бидејќи значи затоа ЕНЕР поставено во ЕНЕР за ние да ги можеме да ги добиеме сите позитивни предлози што доаѓаат од тука. Освен тоа, ќе се организира дополнителни најмалку три јавни расправи. Добро, и тоа регионално. И заради тоа мислам дека инклузивноста на овој закон и постапката како што се води, нормално дека е и наша цел за на најтранспарентен начин да докажеме дека навистина ова е развојна компонента, а не е тоа што се представува. Па, значи, го слушнахме дека во полза на развижување на економијата, меѓутоа повторно ќе се продава ова земјиште. Нема дека ќе го донирате.
Апсолутно на ова земиште ќе се продава за земјоделски цели. Тоа ми беше целата, реално, тоа ми секој... да ми реагирате кога да. Викам распродажба. Да, но термин распродажба се употребува на многу поинаква. Ќе се врши распродажба на државно земјоделско земјиште. Министре, меѓу другото во законот го имате прецизирано и периодот од како ќе се земе како земјоделско земјиште по 10 години тоа да стане градежно и сега прашањето е легитимно во јавноста. Да, ќе се повикате на Министерство за транспорт, законот за урбанистичко и просторно планирање, меѓутоа со множите на на оправда на некој начин, дека после 10 години тоа ќе може да прерасне во градежно земјиште, меѓутоа како вие ќе го регулирате? Ќе постои ли некои санкции? Постои ли некоја процедура со која што ќе им кажете дека ова не може на тој начин? Значи, вака, тоа што се кажа на почетокот дека ќе се пренамени на градежно, значи не е точно. Постои можност. Па не е точно бидејќи постои после 10 години. Ама не стои дека дали градежно, дали што ќе, значи добро. 10 години има врска да не се пренамени. Затоа мислам дека треба многу јасно и децидно да кажеме. Во тие 10 години, значи е предвидено рокот на целата технолошка развиеност што се прави во светот. И реално тоа што го зборувавме, значи и претходно го кажуваме и сега. Доколку пред 20 години затворениот систем на пластениците било на поинаков начин, сега со објекти под оранжери што се многу добро инвестирани и навистина додаваат дополнителна предност, значи кажува самото дека на секој 10 години има опција за да стане дополнително развој на делот на земјоделството. Е сега, значи реално во 10 години нема никакво право собственикот што го взема за да може да направи било што. После тие 10 години, значи не може автоматски тој било кој собственик да го пренамени тоа земјиште. Ево ви кажувам пример. И сега како што е поставено вака земјоделското земјиште, доколку општината одлучи во тоа земјиште да направи генерален урбанистички план, тоа веќе станува под владение на општината и општината може да прави се што сака. Да не се створи убедувањето дека овој е единствениот начин на кој се ќе се пренамени земјоделското земјиште во градежно. Апсолутно мислам дека е неточно и рачунајте дека во тие рок од 10 години нема ништо да се пресме, меѓутоа после 10 години, но ево ви кажувам за експроприација, за објектот државен интерес. Дали и во рокот од тие 10 години може да се одреди урбанистичка документација и да се направи? Се може бидејќи значи, затоа ви кажувам, значи затоа се закон може би затоа се обидувам да ви објаснам најдецидно и најтранспарентно, за да не се створи негативна слика во јавноста дека до 10 години. Во тие 10 години обврзуване било кој што ќе го купи земјиштето да го спроведи бизнис план и рачунајте дека не кој што спровел бизнис план, што му коштал да го купи тоа земјиште и дополнително инвестирал 10 години, значи тој реално инвестира за развој на земјоделството и не е толку едноставно како што се зборува. Следиме цела оваа дискусија, ќе видиме во рокот 10 години и далеко е, заради тоа ви кажувам дека апсолутно треба да се мисли во дело на тоа дека колку се инвестира. Доколку земјиштето за да се купи треба една третина од целиот бизнис план, рачунете дека и дополнителни две третини ќе бидат дополнителна инвестиција, а ние веќе знаете дека самите се обидуваме како држава да привлекуваме странски инвестиции, а ова реално е навистина добра можност за внатрешните наши инвеститори, нашите луѓе што сака да развијат, да можат преку кредити од банки, преку други извори на финансиски средства, да можат да го развијат својот бизнес. На кои компании по моментот имате дадено земјиште под закуп, на колку години и по кои цени? Еве, сосема за крај. Мислите компанија, јас можам да ви кажувам дека има под закуп над 9000 договори. И ако ги земиме по бројки, ви гарантирам дека компаниите се бројат во прсти, а физичките лица се тие што се поголемиот дел што го имат под закуп земјоделското земјиште, а за кој ќе имат првенствено право да може да го купат нормално врз основа на подзаконските акти што владата ќе ги донесе за тоа колку процентуално може да се продава тоа земјиште. Ви благодарам министре за одвоеното време.